Педжерите што ги користеа милитантите на Хезболах, кои експлодираа во Либан вчера, при што загинаа најмалку 12 луѓе, а беа повредени 2750, биле произведени од ВАЦ Консултинг КФТ, регистрирана во унгарската престолнина Будимпешта. Првично се мислеше дека производителот е тајванска компанија, но нивниот извршен директор одржа пресконференција и објави дека педжерите, наречени од Хезболах, се произведени од ВАЦ под лиценца на Голд Аполо.